Благословен е нашиот Господ Бог, постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Свети Боже, свети силен, свети бесмртен, помилуј не. Свети Боже, свети силен, свети бесмртен, помилуј не. Свети Боже, свети силен, свети бесмртен, помилуј не. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Тројце, помилуј не. Господи, очисти ни ги гревовите. Владико, прости ни ги беззаконијата. Свети, посети ги и исцели ги нашите слабости заради Твоето име. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Отче наш кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес, и прости ни ги долговите наши, како и ние што им ги проштеваме на нашите должници. И не воведи не во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Мученик Твој, Господи Трифун, во страдани свои венец, пријатне тленија од Тебе, Бога нашего. Имуште бо крепост Твою мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души нашия. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во век и веков. Амин. Еже од века утаено е, и ангелом несведомо е таинство, Тобою, Богородице, сущим на земли явися Бог, в несветном соединении воплощае, и крест волею нас ради восприим, инже воскресив первозданаго, спасе од смерти души нашия. На Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Зашто си свет, Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го лебот, пченицата и виното, преку слегнувањето на Твојот пресвет Дух, постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го лебот, пченицата и виното, преку слегнувањето на Твојот пресвет Дух, постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го лебот, пченицата и виното, преку слегнувањето на Твојот пресвет Дух, постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божји, прими оваа бескрвна и благодарствена жртва пред наднебесниот духовен жртвеник Твој, во чест, слава и спомен на светиот маченик Трифун, а за здравје, за спасение нека биде за ова место, за ова лозје, за сите семејства овде присутни, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Ете уште некој со вас нека беше. Святи мученици, иже добре страдалчествовавшти и венчавшти ся, молите ся ко Господу помиловати. Кај сите нека помине погачата вака по ред. И после пак ќе ја вратите кај мене овдека, од оваа страна. Ся душа наши. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало мучеников радование, иже проповед Троица единосущная. Исаие ли кој дева име во чреве и роди сина Емануила, Бога же и человека. Домаќин. Восток имя ему. Ајде, вака да. Егоже величајуште. Со вашите раце. Од таа страна лепчето. Држете го. Јас ќе кажам Христос е помеѓу нас, а вие ќе ми одговорите и е, и ќе биде. Три пати. Може? Христос е помеѓу нас. И е, и ќе биде. Амин. Пак ми лепчето. Христос е помеѓу нас. И е, и ќе биде. Амин. Христос е помеѓу нас. И е, и ќе биде. Амин. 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 Уште се молиме за здравје, за спасение на слугите Божји. Сите членови на вашето семејство, од највозрасниот до најмладиот, па може да спомнете и ваши пријатели, роднини и тоа. Ана. Ана. Никола. Никола. Ангелина. Ангелина. Андреј. Андреј. Ацо. Ацо. Елида. Елида. Сашко. Сашко. Божидар. Божидар. Зденка. Зденка. Дарија. Дарија. Александра. Александра. И други. И сите ваши роднини, пријатели. И мајки, и татковци, сите. И сите ваши познаници воопшто, и сите православни христијани, било кој каде да живее. Нека ви е вечна славата на местото, нека е за многу години празникот, нека е Свети Трифон на помош на вас, на оваа лозија овде, на целата наша татковина, цела Македонија. На сите Македонци овде во татковината наша и надвор низ диаспората, било кој каде да живее. За многу години. За многу години. Амин. На Господа да се помолиме. Господи, помилуј.